Иако се соочуваме со коронавирусот, сепак Митровденската задушница на символичен начин се одбележа, граѓаните без масовни групирања и со почитување на мерките кои што се донесени од Владата на Република Северна Македонија, ги посетија вечните почивалишта на своите блиски. Екипата на М-Нет телевизија денеска ги посети градските гробишта во градот Кочани. Имаше доста посетеност, но сепак се почитуваа мерките кои што беа дадени од страна на владата поради пандемијата од COVID-19. И покрај присуството на луѓе на гробиштата, незадоволството се јавува кај продавачите на цвеќиња и свеќи. Поради појавата на пандемијата, ја нема побарувачката на која се навикнати пред ковидот. Пред пандемијата имаше многу доста луѓе, кои скоро на секој гроб имаше луѓе. Сега е слаба потрошувачката. И покрај стравот од опасноста која демне од моменталниот невидлив непријател, сепак желбата да им се оддаде почит на починатите не изостана. За разлика од претходната духовденска задушница, кога беше на 6 јуни годинава, кога немаше никакво присуство поради забраната, која беше донесена како заштитна мерка, овој пат присуството беше дозволено, но без големи групирања и почит на препораките од владата.